Makedon menajerin iş vaadiyle Ankara'ya getirip zorla pavyonda çalıştırdığı 40 Kübalı dansçı kurtarıldı. Македонската државјанка Драгана Ј, менаџерка и сопственичка на агенција од Република Македонија, е притворена во Анкара под сомнение за кривично дело трговија со луѓе и присилување на проституција. Според пишувањето на турските медиуми, таа преку својата агенција донела во Турција 40 кубански танчарки, на кои им ветила работа, но наместо тоа ги присилила на проституција. Танчарките прво биле сместени во Истанбул, а по кратко време префрлени во Анкара и сместени во хотел во квартот Улус. Интересно е дека аферата чиј што одек стигна во Македонија дури денес е доста бајата, бидејќи се случила пред 25 дена, кога за неа пишуваа и турските медиуми. Според нив, македонската менаџерка прво им ги одзела пасошите на танчарките, а потоа ги присилила на проституција и ескорт. Откако девојките се побуниле, таа ги затворила во хотелот кој речиси два месеци функционирал како јавна куќа. Случајот излегол на виделина дури откако една од девојките успеала да побегне и да побара помош од амбасадата на Куба во Анкара. На барање на Министерството за надворешни работи на Куба, турската полиција извршила упад во хотелот и ги ослободила танчарките. Во оваа операција била уапсена и менаџерката Драгана Ј, која по вообичаената полициска процедура била предадена на суд кој одредил притвор, пошто е упатена во притворското одделение во затворот Синџан кај Анкара. Во својата изјава пред судот, според пишувањето на турските медиуми, Драгана Ј се изјаснила дека не е виновна и го негирала делото.